Te vado io. Ама, без слушаш печа. Значи, овакво, значи, дува ветар и ни ги дува најлончињата, тоа е работата. А ако скинеме, ќе ги одголиме камерите, разбираш? Добро. Ба, ако можеш да земеш нив кубо, ќе биде пошто... Да. Најнапред на Русија, потоа и на Македонија. National Anthem of Russia. Thank you.
Deco! Ti ne smije na nate! Neka ide napred! Znači! Bioče! Ajmo dobi! Ajde Nikola, ajde Nikola, bjegaj! Gazi, gazi! Gazi! Ajde, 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 ajde,
Ajde, dostaj. Pičo! Ane! Ajde, bre! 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 Ajde, bre!
Thank you.
bacati, tako. Samo ne se tvoj, napusti! Napusti! Peco! Peco! За репрезентацијата на Русија, средец на голот со број 14, Иван Објаков. Поблизку там, на край! Поблизку!
Let's go!
ti 25 godina. Nikola! Nikola! Гол за репрезентацијата на Русија, стресен гол со број 19, Георги Мелхардзе. Thank you.
Съдът на Алекса Манович от пенал, Македония намалила на 2 спрема 1. Крај на првото полувреме на матчот помеѓу репрезентациите на Македонија и Русија, по првиот дел Русија води со 2 спрема 1.
Yeah.
Один! Один! Один!
Измена во репрезентацијата на Русија, субститушени на Рашен, од игра излегува со број 11, плеер номер 11, Александр Макаров, во игра влегува со број 18, плеер номер 18, Земхан Бакаев. Македонија е изравнива на 2:2 со голот на играчот со број 9 Петар Петковски. Thank you.
Репрезентацијата на Русија победува со 3:2 средес на голот со број 18 Земхан Бакар. Измена во репрезентацијата на Македонија, субститушен Македонијан тим, одигра излегува со број 9, плејавер номер 9, Петар Петковски, воигра влегува со број 7, плејавер номер 7, Емил Абас. Измена во репрезентацијата на Русија, субститушен на Раша, одигра, излегува со број 17, player out number 17, Александар Зуев, воигра влегува со број 10, player number 10, Ајас Гулиев.
me! Za Zelenka! Vata, no! Me istušim ga pitati! Изменува репрезентацијата на Русија, substitution in Russia. Одигра излегува со број 15, player out and number 15, Михаил Лайсов. Одигра влегува со број 20, player number 20, Роман Тугарев. Thank you.
Aleksa Marjević, Makedonija je izravnjivana 3:3. Thank you.
Измена во репрезентацијата на Македонија, substitution за Македонијан тим, од играт излезе со број 21, play-out number 21, Песар Исени, во играт влезе со број 6, play-out number 6, Степан Јефтовски. Второ жолт картон за играчот со број 14 во репрезентацијата на Македонија, Алекса Амановиќ. Ќе се играат уште 4 дополнителни минути. 4 minutes additional time. Измена во репрезентацијата на Македонија, substitution на Македонијан тим, од игра излезе со број 20. Од игра излегува со број 20, play-out number 20, Давар Здравковски, во игра влегува со број 5, play-out number 5, Есмин Личина. Thank you.
pa se odlaži. Репрезентацијата на Русија победува со 4-3 стрелец на голот со број 18 Зилинкан Кабакаев. Завршена прва помеѓу репрезентациите на Македонија и Русија, победа на Русија 4-3. Faster, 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 faster